Студентите од факултетите при Универзитетот Гоце Делчев Штип и годинава ќе ги почувствуваат придобивките кои ги нуди програмата за размена на студенти Еразмус. 17 студенти во текот на февруари заминуваат во повеќе европски држави, каде ќе можат да следат настава на реномирани универзитети, да се запознаат со европските држави, да стекнат нови искуства кои ќе им значат многу во натамошното образование и развој. 15 од овие студенти се запишани на прв циклус студии, додека двајца се докторанти. Дел од студентите и втор пат одат на размена преку Еразмус и потврдуваат дека искуството е извонредно корисно. Разговараме со Кристина Николска, еден од студентите кој што заминува на размена по Еразмус програмата. Кристина, каде ова година ќе заминеш и што очекуваш од Еразмус програмата? Јас ова година заминувам во Универзитетот во Фоджа, во Италија. Јас сум студентка на Обшта медицина, 8 семестар, и ова ми е втор пат во кој што учествувам во размена. Бев правиот Еразмус студент од првата генерација, сега ми е втор пат, значи уга да ми даде втора шанса да го представувам факултетот и се надевам дека ги го представиме во најдобро светло. Искуството од претходниот престој на истото место беше? Не, претходниот пат бев во Софија и се здобив со одлично искуство. Бев исто така летен семестар. Имавме одлично искуство, се запознавме со многу пријатели, остваривме контакти. Што можете да ни кажете во врска со студирањето таму, студирањето тука, во однос на условите кои што се имаат, во однос на програмите по кои што се студира? Па, во однос на програмата, можни се некои измени, но ние, доколку постојат неколку измени, веднаш го известуваме нашиот факултет и тоа одма се регулира. Во однос на практика, можем да кажам дека повеќе сме задоволни од практиката што имаме таму. И се враќаме со знаење кое што го пренесуваме на нашите студенти, на нашите колеги. Што втор пат веќе одите, значи искуството од претходната година може било пренесено на колешки и колеги. Дали има некој кој што се заинтересира, па сега ќе одат и ти? Да, заинтересирани се и јас им укажав на сите како оде процедурата и се надевам дека ќе го представат и тие исто така факултетот во добро светло. Кои се предсознанијата за Фоджа, односно факултетот кај што сега ќе заминиш? Па ми известија дека универзитетот во Фоджа има одлична соработка со нашиот факултет и се многу гостопримливи, прават разумен компромис во однос на проблеми во врска со јазикот, тоа се регулира, значи флексибилни се. Ќе ве чекаме да се вратите па да видиме дали сето тоа било така како што ви кажале. Благодарам. Благодарам и на вас. Јас ќе заминам на 15 февруари. Ова е втор пат што заминувам во друга земја. Предходниот пат бев во Романија, оваа година ќе одам во Полска. И очекувам нови пријателства, многу знаење. Најмногу пријателствата, исто така научив нов јазик и се запознав со културата на таа држава. Оваа година има повеќе интерес и многу од моите другарки се пријавија и тие ќе одат оваа година. Има разлика во студирањето, таму има повеќе пракса, практична работа, за разлика од овде и мислам дека тоа е една предност кај нив во другите држави. Пред заминувањето на европските универзитети, студентите имаа средба на која беа запознати со повеќе важни информации во врска со нивното учество во програмата Еразмус Плюс, во која Универзитетот Гоце Делчев учествува трета година. Најголем дел од студентите доаѓаат од Факултетот за медицински науки, како и од Факултетот за информатика, економскиот, правниот и Факултетот за туризам и бизнис логистика. На универзитетите во државите во кои ќе престојуваат, во наредните 5 месеци тие ќе следат настава од летниот семестар, која потоа ќе им биде призната на матичните факултети на Универзитетот Гоце Делчев Штип.